Кочанските пензионери денеска излегуа на втор протест со 4 точно дефинирани барања. Протестниот марш започна од паркот на Револуцијата, од каде организирано се упатија кон просториите на Сдруженијето на пензионери во Кочани. Таму посочија дека бараат линеарно зголемување на пензиите, утврдување на минимална пензија, бесплатни лекови и по 3 метри кубни огревно дрво или надомест за грејење на струја. Заради лошата состојба во која се доведени пензионерите од Македонија, поготово оние со најниските пензии, најниските пензии не овозможуваат минимални услови за екзистенција. Оне возможуваат основното право на живот. Некои пензионери со минимална пензија не може да си купат основните прехрамбени продукти и лекарствата. Крајно време е владата да се погрижи за нас, бидејќи ние имаме право на живот. Вложуваме по 40 години во фондот за пензиско и бараме да ни се возврти пристојно. За таа цел ги поставуваме следните барања: линеарно покачување на пензиите по 3500 денара на сите вработени пензионери, најниска пензија да биде минимална плата, по 3 метра кубни огревно дрво за пензионерите со ниски пензии или надомес за струја за тие пензионери што не се грејат на дрва, бесплатни лекарства за хронично болните пензионери. Предходно минималната пензија и минималната плата беа скоро исто, а сега се 2:1, вели пензионер од Кочани. Посочува дека нивното секојдневие е преживување, бидејќи идва ги покриваат основните трошоци, а не пак да се овозможат некој поголем луксус. Овоа ние пензионерите секој месец имаме свои лични трошкови за да обстанеме, да живееме. Ние од 2 до 3 илјади секој дава само за здравство, за лекови и така рече. Каде ни се огревно дрво, каде ни е храна, а не дај Боже да размислуме, тоа е за нас нешто абсурд, нешто незамисливо, да размислуваме за одмори и некој луксус да си дозволиме. Ово е крајно, значи. Протестот беше организиран на локално ниво, а генералниот протест на пензионерите во Земјава е закажан за 14 август во Скопје. На истиот присуство најавија и пензионерите во Кочани.